Почитувана градоначалничке, почитувани медиуми, почитувани колеги, јас прво ќе се надоврзам на она кое го кажува председателот и не знам во кој облик е ова, дали процедурално беше неговото излагање и не знам во кое својство тој одредува што е поважно за граѓаните на оваа седница и морам да нагласам дека ова е петти предлог од поинаку кој не се става ниту на гласање на седница на Совет, што е крајно разочарувачки од транспарентноста и работата на Советот. И уште една работа ќе ви кажам, која ви ја кажав и предходно, дека ниеден ваш проект нема да биде важен, доколку ставката на заболени луѓе во Битола продолжи на ваков начин да расте. И уште една работа да ви кажам, дека вие добивте 30 и кусур илјади гласови поддршка градоначалничке. Тоа не се само членови на СДСМ. Петти предлог од поинаку не се става на гласање. Ви благодарам.